Почитувани колеги пратеници, министер за финанси, мојата дискусија ќе започнам со една реченица од говорот на министерот, кога кажа дека овој ребаланс е заради потребата од обезбедување на средства за новите политики и мерки на владата, односно тоа е наметна потребата од соодветни прилагодувања кои се предлагаат со измените и дополнувањата на буџетот. Со овој ребаланс, ние како опозиција, меѓутоа и граѓаните на Република Македонија, ги гледаме првите чекори за тоа како ќе се движи политиката на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата во делот на економијата. Јас во делот на мојата дискусија ќе кажам, ќе образложам зошто на почетокот се плашам, односно знам дека овој буџет и ребаланс не е реформски, односно ова не значи реформа во делот на економијата, затоа што кратењето на капиталните инвестиции кои значат раст и развој на економијата, како во делот на извоз, потрошувачка, вработувања, во основа и во старт се кратат од овој ребаланс на буџет, а за сметка на тоа имаме зголемување на плати, во кои, за жал, ќе се вдомат партиски лица. За да можам да ги започнам моите прашања, кои ги имав и на самата комисија, и во текот на 10-дневната расправа не добив конкретни одговори од министерот, па ни од некој од членовите на позицијата, односно колегите, јас ќе морам, барем во дел, да ги прашам, односно да добијам одговори кои не се за мене, одговорите се за граѓаните на Република Македонија. Параметрите што во образложението ги даде министерот, односно Министерството за финанси, дека имаме раст на потрошувачката за 2,3%, раст на вработеноста и платите, и тоа значи позитивни придонеси на економскиот раст, раст на извозот за 9%, благодарение на извозот на машини, транспортни средства, хемиски производи. Дали тоа значат добрите економски политики кои за изминатиот период беа како база воспоставени за да се движи сигурно во делот на економијата Република Македонија? Имаме затоа раст на извозот, затоа во изминатиот период растот на потрошувачката и сите овие компоненти ја закрепнаа Република Македонија во овој тежок и турбулентен период на политичка криза, на воздржаност на бизнисмените за вложување во овие турбулентни месеци, односно почнувајќи од пролета, а и во изминатите 2,5 години. Падот посебно на градежништвото, со стопирањето на градежните активности, во делот на вашата, односно Социјалдемократскиот сојуз, ревизија на одредени патишта, значат само несигурност, значат само непознавање на економијата, затоа што тој раст, односно таа компонента е една од клучните за економски раст во државата. Секој министер, секоја влада ќе се соочува со многу предизвици, со многу проблеми, меѓутоа тоа го очекуваат граѓаните, да ги решаваат тие проблеми и понатаму да се грижат во делот на сите нивни потреби и барања за што тие всушност имаат право да бараат, затоа што тие го полнат и буџетот на Република Македонија. За да го поставам второто прашање, односно во делот на економскиот раст, вие ме поттикнавте, односно за тоа што значи она што значи вашите економски раст, сега што го давате во ребалансот на буџетот, значи место проектираниот и она што значи 3%, вие ретерирате има раст од 2,2%. Иако во првите 6 месеци знаеме сите дека има 0% раст и се очекува забавен раст. Меѓутоа и при експозето на вашиот премиер, и вие во вашата политика, односно економската програма, дадовте ветување до граѓаните
дека до крајот на годината Социјалдемократскиот сојуз ќе оствари раст од 6 до 7% бруто домашен производ, без да ги кажи сите мерки и активности како тоа ќе го направи. Ете, тоа доведува сега до ваквото ретерирање. Доколку вие имавте таква програма за сега од ребалансот до крајот на годината да го остварите тој економски раст, немаше да ретерирате на 2,2%, туку ќе имавте раст од 3,3%. Тоа е таквото непознавање, тоа е таквата несигурност и тоа е она што овој временски период носи една загриженост кај граѓаните. Изводот, всушност, самите наведувате во вашето образложение дека е најважниот двигател. Наназад години, владата на ВМРО-ДПМНЕ беше критикувана дека субвенционира странски инвеститори. Беше критикувана затоа што нема внимание, односно не субвенционира на домашни, мали и средни предпријатија. Тоа субвенционирање, тие странски директни инвестиции, доведоа до нови 160.000 вработени, доведоа до раст на потрошувачката, доведоа до раст на извозот, кои се главните двигатели на бруто домашниот производ. Тука треба да бидеме конзистентни, тука треба да бидеме едногласни во политиката и во делот во кој што ВМРО-ДПМНЕ во изминатиот период имаше најдобри показатели и добивавме највисоки оценки во извештаите на Европската комисија, да бидеме навистина конзистентни, честни и искрени према граѓаните на Република Македонија. Самите кажавте дека во делот на остварувањето на приходот во првата половина од годината имаме 46% од остварување на приходите. И во делот на полнењето на буџетот од тие даноци, и во делот на даноците и социјалните придонеси 88%, главно учество на данокот за додадена вредност од 46%. Па тука ќе ве прашам, кога имаме добро полнење на буџетот во првиот период од 6 месеци, зошто воведувате и најавувате нов данок? Ретерирате по данокот, по прогресивниот данок. Зошто ја воведувате државата во една непозната, односно и ја враќате назад во 2006 година, каде што имавме и помалку полнење на буџетот? Оставате простор за развој на сивата економија, односно давате простор за една даночна евазија. И тоа не ми го одговоривте зошто го правите, зошто ја носиме државата, онаму каде што имаме добри економски политики, да ретерираме и да ја вратиме назад. Тоа всушност го прави населението не спокојно. Со овие мерки политики, посебно во делот на ова што го правите со ребалансот на буџетот. И кога сме кај дефицитот? Кажавте сега во вашето образложение дека проектираниот е 2,9% сличен со оне на буџетот. Нема, министре, сличен во економијата. Значи тоа се бројки. Тој дефицит е ист. Значи 2,9% со 2,9% оне што беше проектиран, дури и номиналната вредност од 302 милиони евра е иста. И тука прашање е, како може, кога бруто домашниот производ се намалува за 2,2%, тогаш имаме всушност ние по дефолт зголемување на буџетскиот дефицит. Како може ние да останеме на стапка од 2,9%? Тогаш би требало аналогно да бидеме 3,5%. Значи, тоа се компоненти во економијата кои на некој начин, не знам како сакате да ги прикажете, меѓутоа и во делот на економистите, и во делот на водењето на економските политики нема да дадат долгорочно показатели. И многу пати ве прашав, кажете колку е номиналниот бруто домашен производ. Не добив одговор на тоа. Или пак планирате да има инфлација, единствено тоа е корелацијата со тоа. Другото прашање е прашањето на долгот. Кажавте дека наследивте долг, кажавте треба да враќате долг. Значи тоа е категорија, односно тоа е компонента што секоја влада и се задолжува и се раздолжува. И ние во тие рамки останавме во делот на мастришките критериуми. 3% буџетски дефицит до 60% во рамките на тоа. Меѓутоа, она што вие сега го правите, а оставивме 220 милиони евра од претходната обврзница, да се покрие цела 2017 година. Но зошто вие ја задолжувате земјата?
Зошто во овие 50 дена имате ново задолжување од 148 милиони евра? Значи 100 милиони евра странско задолжување и имате 48 милиони евра домашно задолжување. Тоа домакинска влада, тоа влада која мисли да ја води државата по онај принцип, како што го кажуваше, принцип на домакинско водење, грижа за граѓаните, изградба во државата, транспарентност плюс за која ќе говорам, е нула. Такво нешто не постои. Мора да знаат пензионерите дека нема поканчување на пензиите. Мора да знаат и тие што ги очекуваат социјалните надоместоци. Нема зголемување на социјалните надоместоци. Зошто некаде, каде што политиките во делот на издвојување парични средства во сите овие позиции давале добри резултати. Зошто ги укинувате? Ги укинувате затоа што 4 предизборни ветувања за вас главни, затоа што доаѓаат сега локалните избори и притисокот што ви го вршат, всушност и вашите членови и она што вие го дадовте како ветување, моравте на некој начин да го остварите. Тоа е прво субвенционирањето на минималната плата, за која нема законско решение, значи не знаеме на кои фирми, на кои луѓе, по каков принцип, нема закон, почитувани граѓани. Второ, делот на субвенционирање на македонската радиотелевизија, мислам дека Белорусија единствено е земја каде што субвенционира и држи единствен монопол државата на тој медиум. Тоа ќе се случи во Република Македонија. Трето е поддршката на мали и средни предпријатија и во делот од стечајците, она категорија што остана, која вие цело време ја носевте и држевте за да вршите притисок, треба да му исплатите парични средства. За овие 4 категории се врши ребаланс на буџетот и сега каде се врши алоцирањето на средствата? Каде се врши? Значи, немаме ние компонента во која можеме да кажеме дека да, овде ќе се насочат, ама од каде се кратат? Се кратат од основното образование, целосно капиталните инвестиции, некаде каде што ВМРО ДПМН го зголемила буџетот за 72% од 2006 до денес. Значи, во делот на универзитетите, во делот на изградбата на енергетиката, секаде каде што имаше започнат процес на градба и инвестиција, која директно значи економски раст, вие кратите. Тоа ли е животот? Тоа пројде животот во Македонија и всушност нема, мотото треба, мислам, денес да биде дека се крати од Македонија, се крати од граѓаните на Република Македонија. А за сметка на тоа, всушност, имаме зголемување на плати, почитувани граѓани, на плати за вдомување на партиски членови, и тоа Агенцијата за разузнавање, Комисијата за заштита на конкуренција, Државната комисија за жалби по јавни набавки, Министерството за одбрана, правда и така сите овие комисии и министерства. Дали тоа значи реформски буџет? Дали значи сигурност за граѓаните? 10 дена имавме расправа и општа и амандманска, во која не добивме одговори зошто и како се кратат и во универзитети 25 милиони изградба на основни училишта, 8 милиони за реконструкција на основни, 7 милиони за реконструкција на средни училишта, во Министерството за транспорт и врски 61 милион денари за изградба на водовод и канализација, Гостивар, Радовиш, Кавадарци. Овде се водеше полемика за секој денар ако се скрати на универзитетите. Се боревме да додадиме. Секаде се крати, освен мислам во Тетовскиот универзитет. Во делот на опремата во лабораториите, над 70 лаборатории се опремени. Сега се кратат 5 милиони денари. И во делот на транспарентноста, во делот на донесување на пред граѓаните, она што значи отвореност, отчетност, мислам дека во тој дел, или пак инклузивност на опозицијата, многу битно, за која вие овде отворено и вие, и министри, и Заев кажува да се вклучиме. Како да се вклучиме кога во делот на 840 поднесени амандмани, од кои 706 само ВМРО ДПМН, не се прифати ни еден амандман?
Значи тоа е лицемерието и дволичноста. Ги изневерија очекувањата на граѓаните и всушност се вршише отфрлање на амандмани во претрпените штети од земјотресите Ресен, Охрид, Струга, депонијата Струга која се уште гори, развојот на туризмот. Поднесовме амандман за жртвите на транзицијата, за проектот Купи куќа, купи за млади. Во делот на пречистителни станици, она што не беше дозавршено, баравме да се дозаврши, како например офицерскиот дом во Битола, од каде што доаѓам, беа обезбедени 1 милион евра во буџетот. Значи, она што значи здравствени домови, здравство, барем да не се врши укинување на тој дел. Но во овој сегмент и секаде што значеше гасификација, клинички центар, водоснабдителен систем, се значеше укинување, односно прекинување на тие проекти. Јас жалам, навистина сакавме и бевме целосно конструктивни како опозиција, баравме барем еден амандман во интерес на граѓаните да го прифатите. Меѓутоа не само тоа. Не само тоа, туку во делот на непочитувањето нас како опозиција, во делот на прекршувањето на деловникот, во делот кога требаше согласно член 128 став 6, јас како председател, како представник на опозицијата да го поднесам тој подпишам, јас не го добив извештајот. Се правеа многу инсинуации, многу лаги, стигна вечерта некаков извештај, не знам ни јас каков, до влада преку ноќ, за да се изгласа. Ве молам, на таков начин и на таков пристап со опозицијата не можеме да градиме доверба. Јас очекувам дека и во следниот период ќе имаме позиција на носење на буџет. Сите овие амандмани повторно ќе ги поднесиме. Зад нас стојат 455.000 граѓани. Зад нас стојат граѓани кои имаат потреби. Значи нема никој ексклузивно право со својот глас и на своето место што мисли тука е седнат да не направи ништо за граѓаните, туку да обезбеди парични средства за плати на ваши членови од Шарената револуција, твитерџи или комичари, нешто што сметате дека треба да удомите, а да го заприте цел економски раст во државата. Тоа не води кон прогрес. Јас се грижам како граѓанин во ова држава, затоа што сакам тука да живеам. Моите деца тука се образоваа, тука сакам да живеат. И затоа сите, еден како апел од опозицијата, во периодот што следи, даваме можност при припремањето на буџетот за 2018 година да се слушни гласот од опозицијата, затоа што тоа значат проекти и во делот на социјалната заштита. Не го спомнав тоа, тоа беа запирање на проекти за детски градинки, за старски домови. Значи, тоа е нешто што е започнато. Зошто во овој предизборен период, односно купување на ситни поени за запирање на една многу силно проектирана програма за развој на Република Македонија во делот на економијата? Тоа нема да покажи со резултат, нема да покажи со плод. Јас сум цврсто убедена и она инклузивност што ја барате нема да биде додека вие не се почнете да работите заедно со опозицијата, барем во делот на остварувањето она што значи глас од граѓаните. Ова нема позиција во буџетот или ребалансот која не сум ја разгледала и која позиција не е точно анализирана и од мене и од моите колеги, која не покажува едно непознавање во делот на економските политики. Јас се грижам многу, затоа што тоа значи раст на економијата. Благодарам.